тогаш Лука не сретна, ни кажа ќе се деша евент у пивница и нели се деси што се деси, така и настана конопка од бенд, ајде да свириме кавери. Ја еве и денес ми е малце филм, значи свириме 15 години, може и повеќе реге. И брат, ја не ми е толку нешто филм да пеам Боб Марли. Ама ја сакам неговата музика, ми се свиѓа. Тоа пред 2 години више тезгиве ни стана, а и онака ги немавме многу, а и ни беа досадни. И така решивме да почнеме прво ја и Мусо, па и после и другиве се уклучија, да правиме и авторска музика. Сега авторската уште ни е нека у зачеток, ама ете има планови да се снима и да се издава. За албум ќе видиме, сега за сега некои синглови планираме и така. Нашиве песни ме радува и од тебе и од Буце што слушам, нека ете ги прифаќаат луѓето. Текстовите се социјално ангажирани, го рипнав муабетот за Перса дека е тука. Една панк легенда и сакав, да, Мусо ете го. Сакав за Перса да кажам, ми кажа дека многу го потсеќа на неговиот стил на пишување на песни, вистина е. Многу опфаќаме сериозни социјални теми, иако може да звучиме помалце и весело, помалце и многу тажно, па и досадно. Не знам како е стварно. Ако луѓето ја сватат суштината на тоа со текстовите баш во реге музиката, па и не се само с текстовите, и самиот спин што го има музиката, дека стварно делува малце на луѓето да си ја рашират свеста. Пред се зашто живееме у несвесно општество, може и за тоа нашите текстови ете се малце и по-мрачни, и ама кога тоа го гледаш, и по-реални, да. Значи, обкружени сме со ѓубре, кај луѓето свеста за тоа не е развиена. Се уште се деша да гледаме секакви глупости по реките низ земјава, што се случуваше зимото со загазувањето. Мислам, луѓето треба поише да возат точак. Тоа автомобилите ги користат поише за, што знам, за... Па да речеме ете службени возила да функционираат и така некој да се среди. Па мене Боб Марли ми значи кој што ми значи Ганди, кој што ми значи Исус, кој што ми значат многу добри луѓе на светот што живееле. Па има и живи и мртви што ја носат таа една порака или таа една колективна меморија дека ние сме пред се луѓе кои се стремиме кон себе обожување. Веројатно, сакаме да достигнеме некој такво ниво. Во суштина ние сме животни, сакаме да јадеме, да пиеме. Тоа е тоа. Значи, тоа со реге, со диџеј, потребите и нашата околина го создадува моментот, а после лутањето транс, гоа транс, панк, рок, што и више не знам, едно време и некои рапови, мапови, се наоѓаш негде кај што некоја златна средина доаѓа со добра јасна порака, љубов, unity и peace. Viewpoint, but this ain't your typical garage joint. I make points which hold significance. That ain't a bag, it's a shipment. This ain't a track, it's a movement. I got the settlement. My frequencies are transient and resonate your eardrums. I make bangers, not anthems. Leave that to the artful dodger. The broad-shouldered 51% shareholder. You won't find us on Alta Vista. Cult classic, not bestseller. You're gonna need more power. Plug in the three-phase and a generator. Crank it up to the gigawatts. Critics ready with your pot shots. The clock thickens. Put on your mittens for these sub-zero conditions. But remember, I'm just spitting. Remember, I'm just spitting. Once bitten, forever smitten. You see that everything sounds the same. Then you go by them. There's no excuses, my friend. Let's push things forward. You see that everything sounds the same. Then you go by them. Боб Марли, што знам, прво ќе ви кажам една анекдота, но одмор во Бугарија. Имаше еден постар човек, некаде 40-45 години, продаваше мајчки и почна да ми продава филозофија за Боб Марли. Значи, бугарин и
не мислам ништо навредливо, него као Старијав ми го објасни целиот целата филозофија на Боб Марли. Peace, love and respect, сегаш. Боб Марли онака го почитам тоа што го остави за себе, бидејќи за сето тоа што го има оставено од 70-та година па наваму и целиот тој не да кажам активен, него како да кажам пасивна борба против системот. Да не филозофирам. Боб Марли е peace, love and unity. Уште еден момент околу Боб Марли многу ми се допадна тоа што беше моногамист, а живееше со една жена. И таа жена ден денеска она го сака и го почитува. Иако супер гени пуштил. Супер. Да, баш буквално она што треба човекот да направи на планетава. Да пушти гени толку сегаш. Пред 15 години еден ден седам на клупа, градски парк и викам, ова е добро место за реге. Од нигде никаде се појави желба, добро. Многу години уназад циркулираше таа желба на мене и на многу луѓе. Се поклопеа коцките, малце запнавне повише, пратевме еден човек да земе струја, другиот дозвола. Јас знаев некој со озвучување и ни напри ставевне кантичка за донации за озвучување и почна првиот ден Боб Марли. Прв пат, 2003 година или втора, не знам. Тоа е вечето прашање. Дали е втора или трета? Програмата е 9 или 10 диџеи, секогаш улетува некој. Значи оваа година го правиме само со диџеи, ради тоа што бендови нема многу, нема луѓе што свират. Едноставно, кога нема, не треба да измислуваш превише. Тоа што има, стави го. И не е битно со диџеј, битно е да се случува нешто, да има галама. Значи, почнуваме диџеј пуци, ќе се менјаме, значи по саат време, преку ден ќе пушат и навечер. Кога почнува, кога завршува? 12 преку ден почнува, 13 мај, сабота, 12 преку ден, завршува недела 01, 14 мај. Целодневна реге журка со секакви моменти во нејзе. Има хуманитарни акции, воздух, собирање на средства за некој детенце болно. Значи, регето е широка форма, регето е и екологија, и хуманитарни акции. Мислам, го сакам таквото реге, пошто мора да го шириме добрата мисла и добрата вибрација во нашето земјиче, во Македонија или како и да е, како да се вика. Кажи ми што значи за тебе Боб Марли, што купи од него, што научи? Од него научив да не глумиш лудило во животот, да го тегнеш локомот, би рекол. Или да живееш, само да живееш, ама секојаш да се пратиш себе си ја се пратиш. Ако си среќен, прави го тоа. А ако си среќен, сега, ама среќен во душа, воодушевен. Боб Марли ме научи да бидам воодушевен, многу често. Значи, за тоа и го сакам Боб Марли. Секојаш кога ми беше тешко, јас некам религија и политика. Боб Марли збори за обединување. Политиката и религијата викат вие и ние. Обратно, Боб Марли вика спојте се, вие сте сите исто, заедно, не постои боја религија. А политика религија вика вие сте различни. Тоа беше за мене најбитно. Боб Марли вика вие сте исто.